Имам исклучителното задоволство да во музејот на град Скопје со мене е еден од бардовите на југословенското поранешно, а сегашно светско глумиште, господинот Раде Шербеджиев. Добра вечер, како сте? Исклучително ми е задоволство што ве гледам тука во Скопје. Вие посетувате една изложба на еден наш уметник. Јас би ве прашал кој е вашето мислење околу недавно снимениот филм «Ослободувањето на Скопје» и кои се очекувањата од него? Па, како да кажем, имали смо јако лепу премиеру на Манакијевим сусетима. После тога е нам потрес уништио премиеру. У Скопју, што да, земјотресот го потресе народот, да. И онда смо, нисмо имали премиеру, онда смо имали неку наградну премиеру која није добро организирана и то ми е ужасно жао, јер нас е та цела та ситуација око потреса, овај, како кажем... Изместила. Да, изместила и из агенде. Прекинула то. Така да ми е то ужасно жао. Али, овај, јер смо то прије свега радили за македонску публику, за људе, да виде тај филм, ту причу. Али сад сам ту дошао да радимо на промоцији филма, јер смо представници Македоније за Оскара, за Best Foreign Film, и, овај, и сад имали смо састанке са министарством, са министарком Бети, и која нам помаже у томе свему, и овај са агенцијом за филм, са Мими, која е директорица агенција. Да, агенција. И овај тако организирамо то да што боље представимо Македонију у Лос Анџелес. Ме интересира вака, со оглед дека изминативе 10-15 години сте дел од големи филмски блокбастери, како Светецот, како филмовите со Том Круз. Кој е поголем предизвик? Кога работите некаква карактерна улога во некој голем светски блокбастер кој прави 100, 200, 300 милиони долари, или пак некој балкански филм каде што зборувате за некаква реална приказна со историска тема? Ја највише волим овај добар филм, добар сценарий. Он може бити блокбастер. Така? Да. Добар сценарий, добар филм може бити тако неки мега филм, блокбастер филм. Да. Али може бити неки уметнички филм опет во Америци, као што се снимал. Еднако као што е Before the Rain, фантастичен филм кој се радио, или многу југославенски филмови, најдешто филмови Живојна Павловича, у којима сам ја играл. Али то е све, како ја кажем, све то повезано. Ние императив да буде уметнички филм, ако га назовеш уметнички филм. Понекад и потпуно неки акциони филм, као, например, 96 Hours. Да, 96 Hours. Има неку енергију невиджену и постане филм, је тако? А не игра се уметнишће. Понекад уметнички филмови под наводним знацима постану ужасно досадни и монотонни. Не тачно? Тако је филм једна животинја чудна. Господине Шербеджиев, мене ми беше исклучително задоволство. Нема да ви оземаме повеќе време. Се надевам дека ќе постигнете голем успех со филмот и дека ќе ве гледаме понатаму уште во бројни македонски филмови. Ви благодарам. Bye.